Во паркот на Средното музичко училиште во Тетово се одржа акција за засадување цвеќиња и зеленчук, како дел од проект на учениците од Основното училиште „Кирил и Методи“. Нови садници со цвеќе и зеленчук ќе го красат дворот на Музичкото училиште во Тетово. Акцијата е дел од проектот на учениците од Основното училиште „Кирил и Методи“, чија идеја е да се збогати градот со повеќе зелени површини. Целокупните активности се во организација на ИЕГ од Скопје, а свој придонес даде и Општина Тетово. Денешната активност е активност која доаѓа на иницијатива на нашите млади деца од нашата општина кои успеале со овој проект, значи, да се промовираат и после информацијата која ја добивме дека добиле и прво место и дека се одлучиле да работат на еден од парковите, ние им ставивме во располагање, значи, тоа што ние имавме како можност за да се докомплетира целата работа. Апсолутно ни е многу значаен фактот што оваа иницијатива потекнува од младите, затоа што сметаме дека зелените површини припаѓаат на сите и што повеќе сите работиме на тој случај, тогаш и одржувањето ќе биде полесно. Сите вакви иницијативи ние ќе ги поддржиме не само на зборови, туку како и денеска, значи, со работа. Учениците од „Кирил и Методи“ за ваквата идеја се закитиле со прва награда. Минатата училишна година ИЕГ од Скопје организира проект наречен Treasure, кој што имаше за цел еден дел од учениците од Македонија да посетат работилници, едукативни часови за состојбата на животна средина и како истата може да се подобри, каде што има можност со предавачи од Европска Унија да видат примери од европските земји како може во суштина да се променат работите на подобро. Потоа имаа за задача, поделени во тимови, да осмислат свој проект и свој начин како тие можат да помогнат во животната средина во која што живеат, нели, во родниот град. Идејата на учениците од Основното училиште „Кирил и Методи“ беше победничка и добија еден скромен грант за да ја реализираат. Нивната идеја беше да се зголеми зелената површина во градот, а тоа да биде на местата кои што се малку подзаборавени и по пример, нели, од европските земји, истите сакаа да посадат не само цвеќиња, туку и зеленчуци кои што утре ќе може некој да ги земе и да ги изеде. Со помош од општината, со помош од јавното комунално претпријатие, најпрво се исчисти паркот, се израмни земјата и сега останува на учениците од основните училишта во градот, како и со помош од некои од средните училишта, да се засадат цвеќињата и да се засадат зеленчуци. Од општината на учениците им помогнале во претходно чистење на дворот, а главната цел на активноста е да се подигне свеста за состојбата со животната средина во град Тетово.